На 17 јуни двајцата борачи на Балканец, Дејан Митров и Михаил Николов, настапија на меѓународниот боречки турнир Јозеф Свобода во словачката престолнина Братислава. Натпреварите на турнирот се одвиваа во американски систем, односно и со пораз натпреварувачите имаат уште борби и можеа да стигнат до висок пласман. Дејан Митров во категорија до 74 килограми имаше две убедливи победи против борач од Австрија со туш и против борач од Германија со технички туш во полуфиналето, а во борбата за третото место беше поразен и го зазеде петото место. Михаил Николов пак во категорија до 86 килограми во првата борба беше поразен од претставник на Словачка. Во второто коло извојува победа против претставник од Австрија, но во третата борба загуби. Со екипата на штипски Балканец беше и македонскиот репрезентативец Владимир Егоров, кој настапи во категорија до 61 килограм. По убедливите победи во првите две борби, Егоров се пласира во финалето, каде се бореше со борачот Елмедин Сејфулахо од Лирија. По убедливата победа во финалето, Владимир Егоров го освои првото место на турнирот. Инаку на турнирот Јозеф Свобода учествуваа борачи од вкупно 10 земји.